На следните председателски избори нема да се гласа за кандидатот, туку за партијата. Ова денеска во Клик Плус го изјави поранешниот вице-премиер Имер Салмани. Според него, Европскиот фронт ќе излезе со заеднички кандидат, а другиот кандидат ќе биде поддржан од ВМРО, ДПМН и партиите кои се скептични за Европската иднина. Умендој се на фонд дитас дот кемени кандидат или дот прекрахен га кој фронт европијан. Осе проевропијан, кун дошта гјит партит политике шиптара да тиен аты, ве леса да маја ме гјит ато партит политике тиера та целет јан проевропијане, да ткеви ни кандидати цели да прекрахен га ВМРО ДПМНЕа, ве гјит ато партит политике та целет јан, ти теми, евроскептике, осе јан промоментен кундор од решимеве куштетусе. Салмани додава дека лично не помислува да се кандидира за председател, додека во моментов се зборува за повторна кандидатура на Пендаровски. Што се однесува до кандидатот од Европскиот фронт, според Костовскиот СДСМ, се уште е рано да се зборува за ова, но сигурен е дека нениот кандидат ќе биде победник на изборите. Терминот, односно таймингот за изборите, го дефинира законот. Нормално се уште рано да се размислува за тоа. Ќе видиме ние како социјалдемократи може јасно да кажеме дека први на претседателските избори ќе понудиме кандидат кој што ќе биде избран во една транспарентна постапка и секако ќе биде победнички кандидат на тие претседателски редовни избори и ќе продолжи да го унапредува тој европски пат кој што го водеше председател Пендаровски. Од друга страна, ВМРО ДПМН е спремна за предвремени избори кога и да се одржат тие, а за председателските ќе го слушнат народот. ВМРО ДПМН е подготвена за избори кога и да се случат. Но како и досега, така и во иднина приоритет на ВМРО ДПМН е мислењето на граѓаните за кандидатите кои ги предлага. Па така ќе биде и овој пат, по обсежна анализа и анкета ќе го имаме најдобриот кандидат за председател на Македонија. Што се однесува до опозицискиот фронт кај албанските партии, меѓутои вери дека ги разгледуваат сите опции за предстојните председателски избори, но додава дека прво треба да има предвремени парламентарни избори бидејќи мнозинството не го одржало обетувањето за уставни измени. Разговаравме за сите варијанти. Бидејќи мнозинството не успеа со главното ветување, уставните измени што поскоро треба да има ново парламентарно мнозинство кое ќе ја извади државата од кризата. Инаку Зекирија Ибрахими од Алтернатива пред неколку недели за ТВ21 изрази подготвено за соработка на опозицијата во оваа насока и ќе размислат да излезе со заеднички меѓупартиски кандидат.